Со нова свежа доза на информации и секако позитивна енергија го почнувам ова ново продолжение од Фактор Здравје. Добро дојдовте и секако поканата до вас да комуницирате и да ни се јавите е упатена и секако се надевам дека и денеска ќе имате успешна подготовка за овој ден. Детската хирургија представува гранка од клиничката медицина која што се занимава и ги решава проблемите во детската возраст. Постојат многу разлики помеѓу адултната или возрастната хирургија и онаа кај децата. Тие се поочигледни колку детенцето е помало. Кога ја споменуваме детската хирургија, само сакам во оваа најава да споменам дека крипторхизам или неспуштениот тестис и преклонските кили се најчести патологии и случаи кои што се решаваат токму во детската возраст. Дел од проблемите кои што ги решава детската хирургија може да бидат стекнати, односно да се направат, односно да бидат стекнати уште во утробата на мајката, а дел од овие проблеми да се јават и после раѓањето. Кон оваа детска хирургија денеска ќе се навратиме во Фактор Здравје, бидејќи токму со Ремедика, првата приватна општа болница од државава, вие нудиме темата кила и неспуштен тестис. Деталите во однос на представувањето на гостинот следуваат по оваа прва доза на информации. Кога ја споменав Ремедика, сакам да споменам дека тимот од оваа прва приватна општа болница во државава ви стои на располагање на 02-2603-100, 072-443-200, на глобалната мрежа на www.remedica.com.mk и директно во просториите на булеварот 16 та Македонска бригада број 18 во населбата Железара од Скопје. Денешната тема кила и неспуштен тестис во Фактор Здравје ќе ви ја презентираме преку своето богато клиничко и научно искуство на професор доктор Ацо Димов, специјалист по детска хирургија и воедно раководител на одделот за хирургија во споменатата болница Ремедика од Скопје. Професоре, добар ден. Благодарам што сте со нас. Како сте пред се вие лично? Благодарам за поканата. Иначе добро, добро се чувствувам. Со оглед на тоа дека не сме зборувале за детската хирургија или одамна не сме ја третирале патологијата за која што денеска зборуваме, само како вове да споменеме во овие услови на COVID-19 пандемијата, каков е протоколот и дали веќе на некој начин нормално функционирате во однос на интервенциите кои што ги правите кај децата? За жал од појавата на COVID-19 спроведовме мерки на предпазливост и за пациентите и за персоналот. Веќе еве втора година е ова пандемија и од скоро, практично минатата седмица, на нашите редовни состаноци за интрахоспитални инфекции, комисијата, донесовме и нови протоколарни мерки, кои што се во рамките на ова едно олабавување кое што се чувствува веќе во кај нас и во светот, околу бројот на заразени од COVID-19, почната е веќе на големо вакцинацијата на популацијата и затоа за прием за хирушки интервенции пациенти и пошто работам со деца, секој се и со придружба на родител, пред интервенцијата вообичаено беше доскоро да се прави редовно задолжително тестирање, PCR тест. Меѓутоа сега она категорија на овој пациенти кои што се веќе, односно кај нас придружници, а за хирургија кај возрастни, оние пациенти кои што веќе имаат редовна вакцинација, значи двете вакцини и поминати 3 недели од втората доза. Пардон, не е обврска да се прави PCR тест. Исто така, ослободени се од PCR тест и оние пациенти кои што имаат прележано, секако дека тоа треба да биде документирано, не, од матичниот доктор, значи со потврда дека биле позитивни и поминале 3 недели од прележувањето до 6 месеци од прележувањето на болеста не се прави, не е задолжителен PCR тест, а над 6 месеци, оние кои што имаат прележано, се прави антиген
тест. АГГ е да, тест. И ако го има во доволен број, односно над 5 коефициент, тогаш не се прави тест. Да. А кај дечињата по автоматизам се прави PCR? Кај дечињата, да, нешто се договоривме да биде брз тест да се направи. Mm-hmm. Да. Благодарам, професоре, за присуството ваше и за експертизата која што во продолжение ќе ви ја презентираме преку темата, а вие, доколку имате интерес, секако јавете ни се и поставете прашање во контекст на темата кила и неспуштен тестис. Ви посакувам уште еднаш добре дојде во Фактор здравје и секако поканата до вас важи на 609-1924, односно 609-1925, да поставите прашање или да се советувате денеска со професор доктор Ацо Димов, специјалист по детска хирургија и воедно раководител на одделот за хирургија во Ремедика, првата приватна обшта болница во државава. Со него веќе споменав и на екраните веќе е назначена темата кила и неспуштен тестис. Професор, од многуте состојби и патологии кои што ги има детската возраст со кои што се карактеризира, ми рековте и од научната литература и од вашата клиничка пракса, овие два случаи или овие два проблеми се најчести. Каде е причината и колку се тие чести? И слабинската кила, не, или ингвинална, и неспуштениот тестис се во групата на вродени состојби, што значи дека новороденчето се раѓа со овие состојби. Причината за ингвиналната кила е би со неколку зборови или реченици објаснил е необлитерирање, односно исчезнување на перитонеален лист кој што тести со спуштајки се зад абдоминалните стомачните органи во скроталното ќе се повлекува од тој лист. И тој треба кон во текот на деветиот месец на бременост да облитерира во една трака и оформува и обвивки на тестисот обвивка. Ако тоа не се случи, тогаш имаме ингвинална кила. Mm-hmm. Причините за неспуштање на тестисот или новороденчето да се роди со неспуштен тестис се врзани на прво место со од хормонално потекло, нереагирање на андрогениот хормон, второ и состојби, би напоменал неколку кои што исто така се вродени, на пример дефекти на предниот стомачен зид, кога абдоминалната преса, притисок е еден од учесниците за спуштање на тестисот, не функционира. И уште неколку други состојби кои што доведуваат до неспуштање на тестисот. Колку се чести во овие патологии, овие состојби? Инциденцата кај ингвиналните кили, инциденцата се движи некаде од прилика до 2,7 на 100, но кај навреме родените деца. Меѓутоа, кај предвреме родените деца, тој процент веќе расте до 21 на 100, а кај новороденчиња со мала телесна маса, до 1500 грама, веќе е до 40 на 100. Кај скриените тестиси процентот се движи некаде до максим до 3,5-4%. Тоа е оној процент кога причините предходно ги споменавте, да. Ги споменав. И бидејќи зборуваме за две состојби кои што се интраутерино на некој начин детерминирани или пред раѓањето се веќе случени, односно детето или бебенцето се раѓа со овие два проблеми или две состојби, што е она што е значено да се знае кога може најрано тоа да се детектира, да се открие. Значи најрано се детектира уште во родилната сала. Ако се работи за скриен тестис, тоа е манифестен веднаш. Што значи дека и неонатологот кој што учествува во самиот породилен акт го прегледува новороденчето и детектира дека едната или двете скротални кеси се празни, односно нема тестис во нив. Исто така и може да биде манифестна и ингвиналната хернија, слабинската хернија, веднаш по раѓањето да се примети дека има подуетина или во наводници оток
од едната или од другата страна, или од двете страни, не? Значи тоа го детектира неонатологот. А што е со неиспуштениот тестис? Најчесто тоа се случува на едната страна или има и случаи кога и двата тести са не се спуштени? Да, отприлика процент и тука има, проценти негде около 20 настои има билатерално, односно од двете страни неспуштен тестис. Што тоа детерминира за тоа детенце, односно за вас како детски хирург, како е едното, односно двата тести са неспуштени? Па видите, откако неонатологот тоа го регистрира, секако дека првите контроли ги се прават кај неонатолозите или матичните педиатри и веќе треба тие да посочат кај родителите, односно да ги упатат на детски хирург веќе над 3 месечна возраст. На прв преглед и контакт со детскиот хирург. Можноста за да се доспушти неспуштениот тести се првите 3 месеци, меѓутоа има една толеранција и едно чекање до 9 месечна возраст. Над 9 месечна возраст веќе нема никакви скоро шанси да се спушти тестисот во нормална положба каде што му е местото на пониската или најниската точка на скроталното кесе. И затоа веќе над 9 месечна возраст и до навршување на една година неспуштениот тестис треба хирушки да се реши. Да. Кога веќе ве зборуваме за неспуштениот тестис, дали во тој период до 3, односно 9 месеци додека се чека тој да се спушти, детенцето, односно тоа бебе има некој проблем во однос на уринирање пред се, во однос на други функции или никакви клинички манифестации? Проблеми нема, да. Да подсетам дека со професор доктор Ацо Димов, специјалист по детска хирургија, денеска во Фактор здравје, зборуваме за двете најчести состојби во детската возраст или состојби кои што се индицирани за детската хирургија, а тоа се килата и неспуштениот тестис. Вие и натаму сте добро дојдени доколку имате и сакате да поставите прашање, слободно да ни се јавите. Во контекст на индикацијата, рековте веќе после 9-тиот месец тоа индицирано хирушки да се реши, сепак она што е важно да се земе во предвид за родителите, каква е постапката понатаму. Предпоставувам постоја еден преглед кај вас, детските хирурзи, што и како понатаму препорачувате? Препораката е дека до 12 месечна возраст треба да се спушти тој тестис. Секако дека во онај редослед на настаните, предоперативно имаме предоперативна припрема, не? Каде што се прават рутински лабораториски прегледи, тестови. Потоа преглед од анестезиолог, педиатар, кај нас во болницата е вообичаено и оние деца кои што се под 3, односно под 5 години, возраст да ги прегледа и педиатар. И после тоа, наредниот ден, се оди на интервенција. Да. Она што е важно за оваа интервенција, би сакал да објасниме какви се техниките, односно можностите и што детерминира, односно според кој протокол се водите кога треба еден тестис да се биде спуштен во скроталното кесе. Дали и возраст игра улога тука? Возраст секако. И затоа е советот и во литература и во пракса да тоа неспуштен тестис се спушти до 12 месечна возраст. Да. Зошто? Затоа што правени се студии каде што онај тестис кој што не е спуштен во кесичката, а веќе надминува 2 годишна возраст, почнува прогресивно да, како што минуваат годините, и да се намалува процентот на фертилитет, односно клетките, гонадните клетки, сперматогоните, кои што продуцираат сперма, даваат се помал процент на сперматозоиди, како бројка. Што значи дека негде на 14 годишна возраст неспуштен тестис, веќе истиот тој има намален фертилитет едва 5%, а треба да биде над 85%. Значи тоа е огромна разлика од некои 80%. Зошто? Затоа што затоа и тестисите се во скроталните кеси, значи треба да бидат на температурна разлика од 4 степени од телесната температура, која што е 37. Овде треба да биде на тестисот на 33.
И затоа нивното место е всушност таму, а не во абдоминалниот дел, како што рековте. И уште еден аспект во однос на хирушката интервенција, рековте дека некаде после првата година треба да се размислува и индикација тоа хирушки да се реши, бидејќи нема посебна подготовка, рековте, освен крвната слика, анамнестичкиот преглед на детенцето. Претпоставувам во утринските часови се врши интервенцијата. Колку таа трае, во вашето искуство, знам дека секое детенце е посебно и секој неиспушен тестис, нели, е индивидуален, но што всушност вие правите со таа интервенција? Значи, видете, со интервенцијата, а претходно ќе додадам нешто во инвестигациите. Значи, интервенцијата хирушка се состои во ослободување на тестисот од она место каде што до некаде се спуштил и се тунелира онај простор каде што требал да помине и се спушта во скроталното кесе. Значи, тој си има некоја позиција на која што треба да го донесете. Точно. Во инвестигациите кои што ги пропуштив да ги кажам, предоперативно, секако дека првично е самиот поглед, преглед практично, инспекција, така наречена, па потоа се палпира и се детектира присуството на тестисот, на кое ниво е. Меѓутоа, не секогаш, за среќа многу помал процент е тоа, да не може да се пипне тестисот во дали ингвиналниот канал или предскроталното кесе, се прави ехотомографија. Или ехопреглед, да, народски. Така, тоа е во она група на непалпабилни оние тестиси кои што не може да се допрат. Се прави MRI, магнетна резонанца, и откако веќе се воведе и лапароскопијата како хирушка метода, минимално инвазивна, се прави и лапароскопски преглед ако е абдоминална форма тестисот. И тука веќе и се почнува интервенцијата за спуштање. Колку трае, еве, повторно, знам дека секој детенце индивидуално, но од вашето богато искуство. Па видете, отприли и дали се сложени интервенции? Ова за охрабрување на родителите пред се прашав, да. Време трајањето е некаде околу 40 на минути. Зависи од поставеноста на тестисот, ако е екстремно високо или веќе е она стомачна, абдоминална форма, може да потрае и до 60 минути. Како интервенција е во најрутинските интервенции во детската хирургија. Зборувам во детската хирургија, каде што детскиот хирург, ако не секојдневно, бар неколку, во текот на неделата ги има овој тип на интервенции, што значи дека веќе е една рутинирана процедура. И безбедна, абсолютно без никакви компликации и проблеми. Да, и оно што е постоперативно важно, рековте дека една ноќ има хоспитализација постинтервентно и потоа се пуштаат мајката и детенцето од Ремедика, но оно што сакам уште еден аспект да дадеме во однос на неспуштениот тести се дали со ова решавање трајно е решен проблемот и е зачуван фертилитетот, односно плодноста на тој тестис. Трајно решение проблемот, ако е во рамките на укажувањето дека треба да биде до 12 месечна возраст спуштен, значи нема да има тоа дете никакви проблеми понатаму околу фертилноста. Доколку сигурно е подоцна, тоа може би и како компликации може да предизвика расте некој процентот на нефертилност, односно или мала фертилност. Да, ви благодарам, професоре, за овој прв дел од разговорот. По паузата за реклами ќе се навратиме на вториот дел, би рекол, од денешната тема, тоа се препонските кили во детската возраст, со кои што секако ќе ве анимираме и се надевам докрај ќе ни ја дадете довербата да бидете со фактор здравје. Ве поздравувам уште еднаш денеска во продолжението од Фактор здравје и веднаш ви упатувам покана на 609-1925 и 609-1924, доколку имате интерес слободно да поставите прашање и да се советувате со професор доктор Ацо Димов, специјалист по детска хирургија и воедно раководител на одделот за хирургија во првата приватна општа болница Ремедика. Дополнително за Ремедика само сакам да споменам дека тимот таму ви стои на располагање за бесплатна консултација, совети и закажување прегледи на 07
072-443-200 и 02-2601100. Оно што сакам, професоре, во продолжение да го насочиме разговорот, тоа се препонските кили или килите во детската возраст. Кажавте дека тие се многу чести и колку детето предвреме е родено, толку нивниот процент е поголем. Каде е тука причината и што е оно што треба да се знае? Дали оние кои што веднаш се евидентни после раѓањето се индицирани за хирушка интервенција? Причината е околу онај перитонеален лист кој што не е облитерирал кај, или исчезнал. Кај предвреме родените, затоа се и почести, односно инциденцијата е многу поголема, реков некаде околу 21% е присуството на тие ингвинални кили, затоа што доаѓа до слободна протрузија или спуштање на стомачната течност, која што е нормална во стомачната празнина, а ако прстенот, односно отворот на самата прстенот на самата килна вреќа е поголем, тогаш може да се спуштат и стомачни органи, односно најчесто црева, кај дебелчињата јајник и така натаму. Зошто се случува тоа? Затоа што спуштањето на тестисите завршува во текот на 8-миот месец. Како што напомена, во текот на 9-миот месец гравидитет треба да дојде до исчезнување на тој перитонеален лист. Меѓутоа, ако детето се родило 32-та, 33-та гестацијска недела, веќе тој процес е прекинат, пардон, и доаѓа до појава и почеста и поголем процент на присуство на ингвинална кила. Кога зборуваме за ингвиналната кила, што е она што треба да се знае доколку при раѓањето, како што рековте, неонатологот, педијаторот, тоа го утврди? Дали тоа индицира веднаш преглед и консултација со вас, детските хирурзи? Точно. Треба да се посочи дека понатаму консултациите и прегледите треба да се усмерат кон детскиот хирург. Кој е ставот, не, на во детската хирургија околу решавањето на овие кили? Секако дека се решаваат хирушки. Состојба која што ќе ја напоменам како компликација е вклештување на килата. Ако веќе се појави еднаш до два пати, не се чека понатаму, туку хирургот е должен да ги советува родителите дека ова треба што поскоро да се реши хирушки. Кај машките деца може, ако нема ниједна инкарцерација, да се почека да се развие еден раст и развој до 6-месечна возраст. Останувањето на килата е понатаму присутна, тогаш веќе наложува после 6-тиот месец да се направи хирушка интервенција. Да, сакав да ја прашам да го искористам вашето стручно мислење, што значи вклештена кила, поедноставно кажано? Вклештена кила е состојба кога се во килната врекичка се спуштени органи, односно најчесто црева и тоа тенки црева, уште почесто во и е килна содржина и се наоѓаат во килата. Неможноста за добро функционирање, односно минување на цремната содржина несметано, тогаш доаѓа до, еве конкретно и на сликава се гледа, доаѓа до собирање на течност и содржина во таа витка која што е спуштена во килната кеса. Неможноста да се празни несметано доаѓа до насобирање се повеќе и повеќе и тогаш доаѓа до вклештување, странгулирање на таа витка која што има последици на влошување и на општата состојба кај детето ако не се превенира на време. Тоа и ми беше следното прашање, кога веќе килата се чека или во однос на машките деца, рековте некаде до 9-тиот месец тоа се чека, дали тоа значи дека може да даде некаква клиничка слика, некое влошување и какво е тоа? Точно, дали детето, евидентно како значи, знак? Значи детето станува вознемирено и покрај тоа што е, например, подмирено со еве, на хрането е сменета пелена и така натаму. Искакано или испразнето. Испразнето се. Одеднаш станува плачливо, меѓутоа тоа е изразено плачење. Не е она вообичаено,
во детската возраст, вознемирено, тоа е веќе во рамките на, на врештење. И родителот веднаш, и сите детски хирурзи, советуваме да го отповие и да види дали има подуетина или оток, така наречен, во топографската локализација на ингвиналниот канал. Многу лесно е, и така и ги обучуваме родителите, да веднаш со родиците на прстот го притиснат тој таа подуетина. Ако успеат да спласне тоа и да се врати содржината, килната содржина, тогаш го решиле проблемот, треба да дојдат на, на преглед, не? И за понатамошни консултации. Ако не успеат, тогаш веднаш треба да одат во хирушка установа, особено во места кај нас во државата каде што има детски хирург. Да. Ако имаме... не и кај обшти хирург. Сигурно. Сигурно. А понатамо и кај вас. Имаме некого на линија веќе. Добар ден, дали ме слушате? Да. Да, добар ден. Да. Сакам да поставам прашање. Добро. Личноста кој што е опериран на 9 месеца од спуштање на, на тестисот, на едниот тестис само, но операцијата беше неуспешна, се заглави тестисот во каналот. Добра. Сега таа личност е на 58 годишна возраст. Сакам да поставам прашање. Има, нема проблем со плодноста, имаме две деца. Добро. Сакам да поставам прашање. Дали има опасност што тестисот е заглавен во каналот, па да премине во најлошото, Бог да чува? Да. Дали е тоа доволно, професоре, за одговор и да. Совет? Благодарам господио за вашиот совет. Предпоставувам за сопругот прашува. Јасно. Без има разлика, без разлика да. На, на возраста, на сопругот кај гледачката што се јави, необходно е да тој тести се доспушти, што значи дека ќе треба реинтервенција. Зошто? Процентот на малигнизација на неспуштен и спуштен тестис од прилика е ист. Кај неспуштените е негде 25% можноста да дојде до малигнизирање на, на тој тестис. Зошто да биде спуштен? Да биде спуштен затоа што еве и да се случи да дојде до малигнизација, побрза е детекцијата, прво самиот пациентот, не, ќе напипа дека има некоја промена во големината, во формата на тој тестис. Да, и скроталното кесе се лесно точно, е да се точно и лесно е да се види, лесно се диагностицира. Токму од тие причини, значи, мојот совет е дека пациентот треба да договори со хирург, уролог, да тој тестис се, се спушти во скроталното кесе. Тоа го решава урологот, не вие детските да. Хирурзи во оваа возраст. Да, шегата на страна и со тоа, всушност, ризикот е намален од малигнизација. И намален и е поголема можноста за брзо детектирање. Да. И би сакал да се вратиме на килата за која што зборувавме за интервенцијата. Каква е таму процедурата во однос на неспуштениот тестис? Дали повторни има инвестигации предходно и дали има хоспитализација? Па и кај килата има инвестигации, почнувајќи повторно, ќе споменам од преглед со очите или така наречена инспекција, пипкање, палпација, разграничување на три состојби кои што ја пратате на инвинална кила, инвинална кила која што е индиректна, нели, вродена, кога протрузијата на течност или на спуштањето на течност или органи абдоминални лесно се, се детектира и се гледа. Тоа е една состојба, значи кога имаме права ингвинална кила детска, потоа состојба кога има хидроцела. Она што цело време го напоменувам, исчезнување или облитерирање на тој процесус вагиналис, на тој перитонеален лист, тој може над тестисот да, да го снема, како што и треба да биде, но да остане како една циста околу, околу тестисот, таа состојба ја... велиме дека се работи за хидроцела, тоа е втора и трета, кога дошло до облитерирање, исчезнување на тој процесот вагиналис
горе и долу, а во средината останува точно каде што се сите елементи, една овална, овално топчеста формација која што ја крстиме фуникулоцела, и таа исто подлегнува и хидроцелата, и хернијата, сите три состојби на хирушка интервенција. Особено да. За хидроцелата и фуникулоцелата не се поставува рана индикација за решавање на тој проблем, току се чека најмалце 2 години. Ако тоа перзистира и после 2 години, тогаш веќе се поставува индикација за операција. Да. И постоперативно, бидејќи и ова интервенција, рековте, е рутинска, како и неиспуштениот тестис, дали има хоспитализација во Ремедика и нели на друга места, ако се прави? Хоспитализацијата е исто, значи еднодневна хирургија. Да, 24 сати е присуството на детето со придружбата. На редниот ден се прави преврска, преглед, инструкции за дома и продолжува лекувањето дома. И оно што последно сакам да ве прашам, не помалку важно се однесува на анестезијата, бидејќи сепак ова се дечиња, дури и бебиња, нели? Да. Предпоставувам дека тоа се прави воопшто или целосна анестезија. Какво е тука влијанието на таа анестезија и последиците кои што евентуално може да ги остави? Бидејќи тоа сигурно е едно од прашањата што го имате од родителите. Сигурно. Секојдневно тоа прашање се поставува, особено голем осврт имаат кон анестезијата и дали анестезијата како чин остава некои последици кај детето. Апсолутно, јас ги охрабрувам веднаш, а и сега ќе го искористиме моментот на гледачите да им посочам дека нема никакви последици, никакви консеквенции после анестезијата. Па поготово во последните децении се современи анестетици, кои што, како и секој лек внесен во организмот, се деструира преку црниот дроп и се изфрла преку течностите од организмот. Да, и оно што ве прашав кај неиспуштениот тестис, ке ве прашам и кај ингвиналната кила, дали решавањето на овој проблем во детската возраст значи дефинитивно решавање за секогаш или во текот точно, на животот точно, може дефинитивно да се јава? Точно, дефинитивно решавање, многу се ретки повторување на килата. Најверојатно е како последица на некоја органска слабост на цел организам, обично тогаш се јавува. Морам да споменам и кај може да биде и причина и операторот, меѓутоа не толку тоа, значи од два има 1 на 100 рецидиви, така наречени, односно повторување да се појави, да. Да. Дали на крајот остану уште нешто, професоре, што сакате како совет или порака да го испратите, ако јас можеби не ве прашав, а е во контекст на темата она што го зборувавме? Па не би имал нешто да, вака не ми доаѓа на памет. Да ги охрабриме и само би сакал да подсетиме дека во Ремедика според протоколите работите, безбедно е сето она што треба да се направи, да нема страф пред со тој аспект. Безбедно е, практично ние не сме имале некој случај да биде лекуван во Ремедика, да излезе со ковид за сега во самата болница, да, не? Да, ви благодарам, ви посакувам така и да остане. Останете во добро здравје и расположени и секако да решите уште многу, многу случаи вакви кај дечињата. Ви благодарам, благодарам за поканата. И се гледаме во некоја следна прилика. Да, секој е добро. За некои други ентитети, да. Сигурно. Уште еднаш ви благодарам, поздрав до колегите во Ремедика, а денес со вас и со мене во студиото на Фактор Здравје беше професор доктор Ацо Димов, специјалист по детска хирургија и воедно раководител на одделот за хирургија во Ремедика. Подсетувам дека на 02-2603-1000 и 072-443-200 можете да ја консултирате Ремедика и тимот таму за советување и закажување на прегледи. Благодарам за вниманието и поздрав до утре во 9 часот и 15 минути. Пријатно!